Во болниците во земјава се хоспитализирани 22 пациенти. Сите се во стабилна состојба, од кои осум се отпуштени на домашно лекување, изјави министерот за здравство Арбен Таравари. Sot i lëshojmë në gjendje të përmirësuar dhe më të mirë tetë pacientë, kështu që në Shkup në të gjitha spitalet do të mbeten vetëm 14 pacientë. Lajme të mira edhe për pacientët të cilët mjekohen dhe shërohen jashtë vendit. Mbeten vetëm 91 pacientë jashtë vendit, sepse sot kthehen nëntë pacientë, tre prej Hungarie, dy prej Italie, një prej Athine, prej Greqie, një prej Beogradit dhe një prej Suedie. Таравари уште еднаш повтори дека владата ги покрива сите трошоци за повредените, вклучително и трошоците за по двајца членови на семејството на секој пациент што се лекува во странство. За сите пациенти лекувањето е бесплатно, 0 денари. За сите пациенти по двајца членови од семејствата е обезбедено авионска карта или ако отишле со автобус или со друг вид на транспорт е обезбедено, плус е обезбедено и сместувањето за двајца од семејството на било кој пациент. За сите. За пациентите во критична состојба, министерот рече дека некои лабораториски тестови покажуваат подобрување во однос на претходните денови.